Мислам дека Јанкуловска нема причина да се воопшто вознемирува, затоа што таа, како и сите граѓани во Република Македонија, ќе бидат третирани по закон. Ако има некаков проблем, кој што е од мојот ресор, без никаков проблем јас ви помогнал. Тудека по однос на она кој што го поставува во писмото, а се однесува на судските пракси, на судските одлуки, на судските процедури, тоа не е во моја надлежност и јас не ви го коментирам.